Денешниот мастер-клас со Били Вилијамс и Питер Сушицки, како дел од фестивалот Браќа Манаки, беше на иницијатива на Имаго, кои го поддржуваат овој фестивал. Кога станав председател на Имаго пред 18 месеци, првото нешто што ми го кажа е да го поддржам најважниот фестивал Браќа Манаки. И тоа е вистина. Никогаш немав слушнато за овој фестивал, морам да признаам, но беше искрена желба на Имаго, овој мал фестивал, да прогресира и да помогнеме најмногу што можеме. Знаеме дека оваа година е специјална пригода, 30-ти јубилеј. Фестивалот е најстар кој е посветен на кинематографијата. Имаго поддржува уште еден или два други фестивали, но не поважни од овај. На средбата Вилијамс зборуваше за тоа како ги правеше филмовите, но го раскаже и моментот кога Дени се сретна со камерата на Манаки, зашто сведочат и сликите на фотографот Сашо Ставрев. И во последно време го видов тој материјал и некои од сликите се навистина неверојатни. И како успеале да го направат тоа, во тоа време е чудесно. И само ја гледам, само со гледање на таа камера, и движењето на таа камера, не сум го направила долго време, но начинот на кој што филмската камера работи се уште не е променет. Се уште се да се случува со филмот. И Питер Сушицки истакнува колкаво е значењето на оваа камера. Тој првиот контакт со ваква камера го имал во Париз благодарение на неговиот професор. На првиот ден на училиште тој ме однесе на покривот на школото и на покривот имаше камера како камерата на Браќа Манаки и првата работа што ми ја кажа беше дека ќе ви ја испеам песната за марширање која што ја користевме за да го користиме вистинскиот ритм и да добиеме 18 кадри во секунда, рамки во секунда. Fade in, јас бев имав 18, мислев дека ова не е ова знаење. Не е многу битно за мен, затоа што веќе ги немам вакви камери. Не можев да ја разберам поентата на сето ова, но тоа е еден од највредните спомени кои што ги имам од тоа училиште. Вилијамс го доби Оскарот за филмот Ганди во 1982 година.